Нашиот фолклорен ансамбл патува на секаде ни светот, тоа е врвен во Македонија. Се виде на сите континенти, осем во Австралија. Со Господ Апре се надеваме наредните години и таму ќе видиме месец дена. Во Пирот сме, во Србија сме биле на сите фестивали, во Пирот сме по втор пат, минатиот пат бееме во Полска, каде е голема турнеја, и ни се поврза со фестивалот овде во Пирот, и од тогаш сега пак не покани луѓето, они беа кај нас на нашот фестивал, и тоа е фолклорот, традицијата, културата ги сближува народите, и тоа е целта сепак на фестивалот. Битно е да не се прекинува традицијата, дали ќе е два ден или еден ден, ние, иако нам не е доста далеко, сепак дојдовме, беме во Загреб, пред два дена се вративме од смотрата на фолклорот, само два дена од морите ги сменивме децата, играорците, фолклористите, оркестор, дојдовме овде, иако е два дена, сепак дојдовме, да не се прекине традицијата, бидејќи тешко е ако се прекине традицијата, значи, за да се возобнови. Тоа е многу битно, а се надеваме дека наредниот концерт биде онака како што беше во она светло отворено.